Меѓународниот ден на лица со попреченост, 3 декември, во Гостивар се одбележа со активности на Советот на млади. Програмата беше финансиски поддржана од Општина Гостивар, а се вклучија и учениците од Средното медицинско училиште. Во посета беа на учениците кои учат во посебните паралелки во училиштата Исмаил Кемали и Мустафа Кемал Ататурк, како и во Дневниот центар за деца со посебни потреби. Им поделија символични подароци со порака дека тие се важен дел од општеството и дека децата се исти, без исклучок. Во оваа паралелка, во специјалната паралелка при ово училиште постои 15 ученика во оваа паралелка, така е да е комбинирана како паралелка функционира. Во двете училишта во Гостивар настава во посебните паралелки следат 27 деца, додека во дневниот центар со посебни потреби има 13 дечиња.